Не така одамна во нашата неверојатна Македонија, владата го дочека австрискиот канцелар Себастијан Курц со знаме на Латвија. Ако направиме ретроспектива, работите одеа вака. Точна химна, австриски канцелар, македонски премиер и погрешно знаме. Но ајде да не бидеме толку строги и за момент да се ставиме на местото на владиниот протокол. Ако вака ги погледнеме знамињата на Австрија и Латвија, тогаш можеби и ќе забележите дека станува збор за две различни знамиња. Тие се навистина слични, а разликата е само во тоа што секоја од лентите на знамето кај австрийците има идентична широчина, додека латвийците имаат тенка бела лента. Скандалот со згрешеното знаме не инспирираше на тест да го ставиме Виктор Петро Викса. Тој имаше за задача да погоди 15 знамиња, па еве како се снајде. Романско. Или евентуално белгиско. Ова би требало да е Мароко. Да не е Сан Марино, Сан Марко остров или Ватикан. Не, не е Ватикан, не е. Виетнам. Ама нели треба да има и друг елемент од социјализмов? Добро, се извинувам. Виетнам, научив. Ова е, треба да е на Јамајка. Не е Јамајка, а не, таму треба да е зелено. Фарски острови, Буркина Фасо, Азербејџан, Танзанија, никогаш. Ова со нафта, мислам дека го знаев. Друго, не знам, зеленото и плавото ми е микс. Но, здраво за Танзанија. Ова е знамето на Црвениот крст. Имаше таква анегдота кога бев мал. Инаку Швајцарија. Ова е лесно. Одиме понатаму. Шпанија, Саудиска Арабија. Саудициве ги погодив од прва, браво. Кореја, евентуално Јужна Кореја, така е. Со цртичкиве, ова го знам од фудбал, одиме понатаму. Словенија. Србија. Леле. Чешка. Словачка. Се предавам, не знам чиво е знаме, чиво е знаме. Русија, ама треба да има грб. Не треба да има грб на Романови и нешто, не знам, кралски. Е па, поздрав за другар ми Путин, што да речем, ајде. Ова треба да е или Ирска, или Италија со некоја емблема. Не. Мексико. Признавам, не, ново ми е. Одамна не сум го видел. Океј, Мексико, Мексико. Ова е Иран. Јордан. На И. Ирска. Леле, далеку бев од Индија, а мислев дека у вертикала има знаме на индийци. Пардон, за индискиот конзулат. Ајде. Ова е Италија. Ова е Норвешка, Данска, не, Норвешка. Норвешко е црвено, ова треба да биде финско. Исланд, пардон, Исланд, Чешка, Пуерто Рико, На која буква е? Немам појма. На Куба. Ова е знамето на Куба. Ми се свиѓа денов, како се развива. Ајде, понатаму. Австралија. Добро. Нема више? Дај го на Куба уште еднаш да го видам, жити се. Е, откачени се кубанциве, не замислував дека имаат и триаголник и хоризонтали. Океј. Фала за ова интервјуто. Сега што правиме? Се исполнувам услови или треба уште нешто да ме потпрашате за ова, некој вид на дипломатски сектор? Билансот е тој, од вкупно 15, погодени се седум знамиња. Викса, честитаме! Со ова познавање на светските знамиња, квалификуван си за владин протокол.